Неинформираноста или скапите премии го оставаат неосигурено земјоделското производство. Земјоделците се соочуваат со ризикот нивните лозови, овошни насади, житни и градинарски култури да бидат уништени од град, пожар, гром, пролетен мраз, поплава или лујња. И производителите и осигурителните компании и државата се согласни воедно дека осигурувањето на земјоделството е единствен начин да се надокнадат штетите од елементарните непогоди. Државата за стимулирање на земјоделците субвенционира 60% од осигурителната полиса, но и тоа не е доволно за да се склучат поголем број вакви договори, велат производителите. Иако се вакви поволни условите, пак и потенцира и мајкија го фактот и податокот од терен, сето оно што се случува по последните 7-8 години во нашата држава, тоа е нагло паѓање на стандардот на земјоделскиот производител, нема шанса земјоделскиот производител да го осигурува своето производство. Осигурителните компании тврдат дека од година во година се зголемува бројот на земјоделци кои исклучуваат осигурителни полиси, но сепак мал е бројот во однос на бројот на регистрирани земјоделци. Мислам дека и неинформираност, трошкови поголеми, најверојатно дека нашите земјоделци не сфаќаат дека осигурувањето треба да го сфати како трошок, како што е за гориво, како што е за ѓубрење, како што се основните работи што треба да одбедуваме на земјоделие, треба и осигурувањето да го стави во тие трошкови. За да би заштитен, затоа што нема подобар начин од осигурувањето. Општина Василево ја организираше денешната трибина за земјоделците како начин да се подобри ефикасноста на нивната работа. Осем за поволностите од осигурување, земјоделците се запознаа и со начините за регистрација, како и со едукативни агрономски совети. Даваат резултати затоа што имаме земјоделски дружења кои до сега со нив соработуваме. Имаме нови присутни земјоделци кои што се интересирани за новитетите во земјоделството и доаѓаат на вакви средби. Според податоците од Агенцијата за супервизија на осигурување, само 1456 земјоделци, што е 1,2% од вкупниот број регистрирани земјоделци во земјава, лани ги осигурале земјоделските посеви. Вкупната бруто полисирана премија по тој основ лани изнесува 530 000 евра, од кои 320 000 евра ги покрива владата.